Господино Кети Смилевска, прво во врска со Прилеп. Кажете една фабрика, единствена, која што било која влада на СДСМ, вклучувајќи оваа сегашната, е изградила во Прилеп. Нема ниту една 27 години наред. Предходната влада на ВМРО, ДПМН и Никола Груевски ја отвори фабриката Гентерм. Таму работат 1200 ваши сограѓани. Ви пречи тоа? Сакате дома да ги пратите? Таму треба да се вработат 3000 луѓе во Гентерм. Акомпласт во моментов работат 120, бројката треба да стигне до 600. И тоа ви пречи. Закочете го проектот, ничкосајте фабриката. ВИК се гради, таму ќе имаме 2000 вработувања. Никола Груевски од опозиција отиде да стави камен темелник минатиот месец. Од опозиција отиде да ви гради фабрики кои што вие во Прилеп ги затворавте. Прилеп го ничкосавте во време на транзицијата, а сега од опозиција Никола Груевски ви прави фабрики во Прилеп. Тој истиот Никола Груевски наследи 0 денари за тутунот, сега е 60 денари за тутунот, субвенција по 1 килограм. Кажете дали ќе направите 90 денари, како што ви рече Стеван Анџија, ветувавте 90 денари. Има во овој ребаланс 90 денари за тутунарите од Прилеп? Нема. Апсолутно нема, само го наследувате тоа што претходната влада Никола Груевски, ВМРО, ДПМН го направи за субвенции за тутунот. Кога сме кај Прилеп, во делот на проектите немате ниту единствен проект во Прилеп. 0 проекти за Прилеп за 2017-2018 година. Што има за Прилеп? За Прилеп има 50 страни стратегија за бегалци и странци во Република Македонија 2017-2027 година. Вашата министерка од СДСМ, која што вие тука ја гласавте, за Прилеп и за Македонија го порача следново. Цитат: "Ние целосно стоиме за овој документ", се мисли за стратегијата за бегалци и акциониот план за бегалци, странци и мигранти, и вели: "Ние целосно стоиме за овој документ дека тоа е стратешка позиција на Македонија." Стратешка позиција. И вели во делот на мигрантите тие мора да имаат обезбедени права. Станува збор за домување, станува збор за изградба на згради и станови, станува збор за кири и школарини, станува збор за вработување, обуки за вработување, кредити, микрокредити и така натаму, грантови, олеснети процедури и се друго. Значи, господјо Смилевска, дали вие тоа им го ветивте на граѓаните на Прилеп? И на еден куп граѓани на Република Македонија. До општина Прилеп е упатено писмо што мисли за стратегијата за бегалци и мигранти. Што мислите вие за тоа? Благодарам.